Сите лифтови до крајот на годината треба да имаат уред за заштита од неконтролирани движења на кабината нагоре. Оваа инвестиција ќе ги чини станарите од 5 до 10 илјади евра, а според групацијата за лифтови тоа е преголем трошок за нив и тешко ќе се реализира. Затоа бараат правилникот да се промени. Дел од нив не е едноставно возможно да се направат, а доколку се пристапи кон реално правење на измените на лифтовите, тоа би било огромен финансиски трошок кој што треба да го плакат граѓаните. Затоа бараме итен состанок со представници од владата и бидејќи од 2008 година до овој момент нема ама баш никакви измени направено на самиот правилник, а сите ние знаеме дека во самиот правилник има доста пропусти. Лифтовите се најчесто болна точка во сите постари згради. Често се расипуваат, а нивната поправка оди бавно, но и чини многу пари. Според проценките на групацијата, дури 90% од лифтовите во земјава се водат како технички неисправни, поради премногу строгите стандарди што треба да се исполнат за безбедно функционирање. Ова е втор пат групацијата да бара промена на правилникот што е донесен во 2009 година. Тие бараат и лиценцирање на компаниите за лифтови. Со оваа дејност се занимаваат околу 20 компании.